Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски попладнево на пресконференција соопшти дека извештајот на работната група во МВР за настаните од 27 април во собранието ги утврдило формално правните пропусти и ја открило системските недоследности во министерството. Суспендирани се 23 лица, но до овој момент нема разрешување за која било од овие позиции, изјави Спасовски. Премиерот Зоран Заев понеделник освен во Европската комисија ќе има прием и во седиштето на НАТО и ќе се сретне со генералниот секретар Јен Столтенберг, јавува МИА. Во Европската комисија Заев ќе се сретне со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини и со еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан. Затвореничка на 45 годишна возраст починала ноќеска во затворот во Идрисово, потврди директорот на затворот Живко Пејковски. Од јануари до сега ова е 6-то осудено лице кое починало во најголемиот затвор во Македонија. Народниот правобранител Иџет Мехмети има покренато постапки за сите смртни случаи од почетокот на годинава.